Добре дојдовте во првата епизода на Музичка фабрика. Местото каде младите музички таленти ја добиваат својата шанса да заблескаат. Денес сме во Струмица, град со многу сонце, уште повеќе емоција и очигледно многу храбри мали пејачи. Тука не се бара совршенство, тука се бара срце, храброст и еден чекор напред кон сонот. Пред нас се првите аудиции, првите возбуди, првите треми и секако првите идни звезди. 20 од овие таленти ќе добијат шанса да заблескаат на големиот фестивал во мај, на кој ќе настапат со 20 свежи авторски композиции, направени од врвни композитори од Македонија. Членови на нашето жири се Ана Костадиновска, Никола Перевски Пере и Димитар Андоновски. И секако, тука е нашиот домаќин, Горас Цветковски. Конечно стигнавме во Струмица, нашето прво збиралиште, првата локација од нашиот талент караван. Овој месец ќе биде полн со деца, талентирани деца кои што сакаат и умеат да пеат. Денеска сме тука, сонцето е прекрасно, времето е прекрасно, внатре енергијата ќе ја видите за кратко е силна, полна, дечињата се спремни и едри за да го покажат својот талент. Јас сум многу возбуден, нашето жири е спремно да избере 20 деца кои што ќе настапуваат на нашиот фестивал на крајот на мај. Затоа, почнуваме, одиме да ги чуеме златните гласови на нашите дечиња. Ајде! Еј, колку добро. Многу убаво. Браво. Еј, многу Супер, еј. Пере, Димитар, дали ми стои фотелјава? Ламбо си одбрав од старт. Кралицата, ти си. Кралицата. Queen. И басчињава не се лоши. Уклучи го појачалото. Слушај, значи вака децава, кај се, овде би требало да стои. Над звездата, веројатно. Значи навака се А, на да. нас, така? Да, да. Е, па тогаш јас ќе си седам Чекај да овде, На а? крајот. Што не да е убаво. Целава атмосфера е стварно фина. Еј, водичка ми стави. Валичка, да. Браво. Спремни се за нас. Да. Баш убав проект, дечки, а? Па ајде солисно да ни е суба. Не бе, целиот концепт ми се Господ Напад. допаѓа мене. Стварно, пошто Апсолутно, да. цела Нешто приказна што е ново, да. Да. нешто Фалеше што е вакво нешто. Да, фалеше во Има држава. таленти, а немаат каде да се презентираат. Мислам дека е супер шанса. Јас сум започнал од ваков проект на времето, кога на вистина се одбираа нели вистинските Квалитетни. таленти и не одбираа луѓе кои што Знае. знаеа и беа упатени во овој бизнес, нели? Па тоа е многу во важно. музичката индустрија нормално. Точно. И ова е баш нешто кој Проект за што поздрав. Да. се радвам И мислам бидејќи дека Сме дел од сме првиот. дел од нешто кое што и децата на некој начин ќе паметат дека Така е. ние тројца сме били Сме ја дале шансата. Сме ја дале шансата. Иш, убаво. така. Убаво. Ама да се разбереме, значи бираме квалитет. Апсолутно. Тоа Апсолутно го сме кажавме согласни, уште пред да што си го идеме, а, кажавме нели? уште пред да дојдеме. Како си? Добри сте, мада се видовме преска. Да, Ама вака и официјално. Да. Има преку 60 деца. Опа! Значи ќе имаме доста работа. Значи рачунај родители со нив, рачунајте братчиња, сестричиња, братовчечиња, така да таму е преполно, Полно. веќе се распејуваат, веќе се грицка, стоби, пуканки. Весела атмосфера, такви работи. Да, значи атмосферата е супер. Неколку дена тука ќе биде целодневна, што би се рекло. Значи, ground rules прво да направиме. Влегуваат дечињата, застануваат тука над звездата, ќе се представат, ќе ги потпрашате нешто, да, некој праша да ги опуштите, нели не се сите толку слободни, некои имаат трема, некои имаат помалку трема, некои имаат веќе настапувано на фестивалчиња, има неколку дечиња кои што имаат и авторски песни од фестивалчиња, така да од буквално деца кои што прв пат стапнале, па се до деца кои што
Имаат однос Да. со сцена. Да. Одлично. Совршенство нема да бараме сигурно Пакет кај ќе децата. бараме. Да. Пакет, да. Значи малку сцена, убаво пеење. Мислам дека стварно самиот концепт е тотално кул и дека Ми се свиѓа и целата атмосфера, да, дека да, да, И нас толкова ни се направена. разговараме. Да. Баш. Многу е супер. да. Ова е практично уствари студио, Да. како што би изгледало да речеме студиото кога Да. се правеле нивните песнички. Ќе им биде автентично и мислам дека ќе уживаат и децата. Да, апсолутно се слушам. Дечки, аудициите ги прогласувам за отворени и одам да го донесам првото дете. Фала ви и ви посакувам многу среќа. Поземја, како што гледате, има еден куп дечиња кои што се спремни за да влезат, да го покажат својот талент, да го покажат својот глас пред нашето жири и да видиме дали нашето жири ќе ги избере како едно од 20 деца кои што ќе настапи на финалето, односно на оној голем фестивал на крајот на мај во Скопје. Успеав да видам некои од дечињата, да се запознам со некои од дечињата, сите се спремни, сите се дотерани, едноставно внатре има прекрасна енергија. Јас сум многу возбуден. Се надам дека и вие сте возбудени, затоа што не очекуваат неколку дена на прекрасни талентирани деца овде во Струмица. Влегувам внатре и почнуваме со аудиција. Хајде! Прва настапи малата Виолета со песната Светот е полн со убавини од Александра Јанева. Кога ја прашавме зошто ја одбра баш оваа песна, таа едноставно ни рече: Дека таа ми е убава. Светот е полн со убавини, светот е препълн со се што, а сепак во многу земји некаде не чини нешто. Прекрасни облеки има, старо и младо ги носи, а сепак во многу земји среќаваш голи боси. Волшебни палати има, секаде зграда до зграда, а сепак во многу земји нека среќаваш голи боси. Чудесни јадења има, јадења да ти зајде, а сепак во многу земји некој ни леп не ќе најде. Браво, Душа, браво. Супер. Ми можете? И може доволно ние да слушнаме ти Да. колку убаво пееш. Трема немаш, те гледам дека немаш Не, трема. баш е Така? слободна. Срце му. Супер Прекрасна беше. си, браво. Одлично. Супер. Браво. Потоа ни настапи срамежливата Хана, која ни ја испеа песната Секој од Даниел Кајмаковски. Светот нон-стоп врти круг, вчера север, денес југ, што му можат лавини, полне со убавини. И нејзината именјачка имаше малку трема, но сепак супер отпеа. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува, едно дете сонува во светот на бајките патува. Но затоа малиот Атанаско немаше ни Т од трема. Тој ја отпеа Станала рано Босилка од Васка Илиева. Кога го прашавме зошто баш таа песна, тој ни одговори: Бидејќи ја учиме во музичкото училиште и ми оди. Ти греш многу високо, а гледаш многу далеку. Не ми го виде либето ми е в туѓина. Браво, момче, фантастично. Браво, Фантастично. дете златно. Да продолжиш Супер. да го негуваш македонскиот фолклор, браво. Секоја чест. Ама види како си продолжи да си игра. Да. Браво. Добре, од каде ни доаѓаш само од Струмица? Од Пиперов. Од Пиперово. Фала ти, Атанаско. Фала ти, Да си фала здрав и ти многу жив. жив и здрав. И да продолжиш да пееш. Мислам дека ќе се видиме повторно. Пред жирито настапи и малиот Благоја со песната Романи од ДНК, бидејќи Таа ми е наомилена песна и затоа ја избрав таа. Пред мене стои бела хартија, лицето твое го гледам на неа. потоа настапи и пресладката Ангела со легендарната Дувна ветре развигорче. Ту
ветре разви горче, ниш на гранче над изворче. Дувна ветре разви горче, ниш на гранче над изворче. Дувна ветре буди гора, разелени стоја вора. Сладката Дениција пак им ги стопи срцата на Димитар, Пери и Јана. Лева, десна, 1, 2, 3. Дозајте, деца, се станогалки. Има сончезак, намени се домак. Лева, десна, 1, 2, 3. А пак сестричките Марија и Елена беа првите што настапија во дует пред жирито. На нашето прашање дали имаат трема, тие одговорија. Па вежбавме, ама немавме многу трема. Чудни нешта посакувам, сладко сонувам. Желби имам милион, еве зашто станува збор. Сакам своја бајка во моја дрвена кукичка, да живеам како Снежана или врена како Пелашка. Принцот да ме спасува, детските желби немаат крај, срцето наше сонува. Може би е нереална, но секоја желба е искрена. Детските желби немаат крај, срцето наше сонува. Може би е нереална, но секоја желба е искрена. Браво, душечки! Браво. И од нас една, за вас. Па вие се имате спремно, Браво. хореографија, Да. Се, Браво. колку одлични. убаво пеете, браво. Фала. Доротеја ни допатува дури од Велес. Таа со нејзината изведба дефинитивно го подигна нивото на квалитет на оваа аудиција. Еден ден ке ме молиш, ке ме сонуваш. Баш тој ден ке ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого не сакам да знам. Еден ден ке ме молиш, ке ме сонуваш. Баш тој ден ке ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого не сакам да знам. Еј, многу песни сум отпеала, а баш сите мои стихови, сите биле љубовни, полни со депресија и тага. И една лага голема, тогаш нека чујат сите, што ги боли болката, што нема име. Тажна љубов, срекна песна, еве ти слушни ја. Еден ден ке ме молиш, ке ме сонуваш. Баш тој ден ке ме сакаш и прогонуваш. Ти и јас, такво нешто не се случило. А кај си и што си, со кого не сакам да знам. Браво. Исто како и Доротеја, и Јована му приреди на жирито пријатно изненадување со нејзината прекрасна изведба. Да, ќе ни се представиш? Да, јас сум Јована Тасева, имам 11 години
Јас сум 5-то одделение. Браво. До сега имам само 2 песни снимато од представа. Имам глумено во представа. Браво. Супер. Веќе имаш и твои песни. Што убаво се представи, ова е мислам најубавото представување до сега. Се си кажа од старт само. Значи ти сакаш уметност, музика, театар. Само колку Браво, годинки имаш? 11. 11. Што ќе ни пееш денес? Денеска ќе ја пеам Звонат, звонат од Каролина Гочев. И браво. Ајде. Може. Тивко одам по патот, тивко полека, и на тебе си мислам јас. Кротко газам по градот што ме израсна, збор два добар ден од комшија. Звона, звона, о љубов, љубов голема, да те сакам не престанувам. Бадни напред, гори оган дома, сум јас. Знам, сите зимни ке минат, нема веќе да те видам, но едно нема да помине. Знам, сите песни ке стигнат, сите рози ке се скинат, јас ке те сакам до краен ден. Знам, сите зимни ке минат. Браво, браво, браво. Браво, Јована, браво. Само имам една желба, една песна да ја испеам, Мајка од Миме Јовановска. Може. Омилена ми е, но не можевме да најдеме матрица Може без уште музика. поубаво, Ајде, уште Баш поубаво. убаво. Ајде, да чујам. Ако може, Не жали ме, мајко, не жали ме, тоа што одам од тебе. Солзиве што капат по мене, знаат што се ке помине. Далеку си ти од мене, но ке дојде ден да не собереш. Мајка, сама тагува срце и душа во два куфера. Мајка, сама остана, двајца браќа, та испраќа. па секоја чест. Браво. Секоја чест. Браво. Секоја чест. Многу Тебе убава боја. душичката ти пее. Што си замислуваш сега која пееш оваа песна, кажи ми? Што ти доаѓа така, ти се отвара некоја слика која пееш песна? Ова беше песна која ја спремам за денот на мајката Добро. и многу ми се допаѓа затоа што сите емоции таму се исти како во вистинскиот Така ги свет. чувствуваш. Браво, Да, Браво, срце Ивана. мој. Баш убаво опишуваш. Браво. Фала ти што дојде Душо и што ни го разубави денов. Да си го чуваш Океј. гласот и да продолжиш да работиш на него за да бидеш голема звезда затоа што имаш потенцијал на вистина. Многу. Браво, Јована. Супер. Благодарам. Довидување. Еве уште еден аплауз од нас. Догледување. Браво. Довидување. Јас се чувствувам прекрасно. Ова ми е дадено од Господ, а и одам на час по професионално пеење. Таму ме учат многу добри работи и се чувствувам супер. Дечки, бидна денеска. Да. Бидно и денес. Кажете ми како прво па
Машко-женско. Некои впечатоци први во однос на тоа што го видовте? Јас сум воодушевена искрено. Многу таленти, многу убави деца, многу убаво расположение, уживавме вистински. Јас сум, уствари, сега сваќам колку тешка ќе ни биде работата, затоа што уште не сме почнале, а толку многу таленти имаше луѓе. Да не знаеш стварно што да треба. Многу, Тоа многу, сепак вистина. не беше она класичен избор, него за нас како комисија зборам, беше вистинско уживање. Да. Со деца стварно уживав. Јас на почетокот не знаев што да очекувам, нели пошто со децата таму прамове, секој дете е различна енергија дава, но кога ќе застане тука, како да се менјаат децата во други, некој на подобро, некој на по-лошо, точно. Во секој случај, фала ви за денеска многу. Одиме да се одмориме. Може. Ќе частам по едно чајче. А со вас, драги мои, се гледаме во следното издание. Ова беше првата епизода од Музичка фабрика. Караванот кој што е во потрага по талентирани деца кои што знаат да пеат. Се гледаме повторно. Чао.